Членови на СДСМ, пријавувајте кого што сакате, утре ќе ви се случи нешто што не сте го доживеале овие 27 години. Таков пораз ќе доживеете, джабе ви е станица, джабе ви е пријавување. Секоја честна полицајците, значи пријавата ја добија. Утре, со пројот 13, губите 1000%. Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее!